Makedonska oporba nastavlja s uličnim prosvjedima i prometnim blokadama. Socijaldemokrati i njihovi saveznici u Sobranje se ne žele vratiti. Traže ostavku premijera Gruevskog, odlazak ministrice unutarnjih poslova i prijevremene parlamentarne izbore. Inače na lokalne, raspisane za 24. ožujka, neće izaći. Neizmerno trošenje i zaduživanje zemlje, netransparentnost trošenja tog novca. Posebno sam zabrinuta i gadi mi se što su svi medijumi su zatvoreni. Takva cenzura vlada u državi što ne mogu da shvatim da smo u 21. veku. Macedonian parliament is not suffering from the democratic deficit, but the opposition party and the structure dominating by the president has this democratic deficit in their own roles, and they are trying to spill over this into the political crisis. Odlazimo sada do Skoplja gdje nas čeka bivši makedonski ministar i unutarnjih i vanjskih poslova, profesor međunarodnog prava i međunarodnih odnosa Ljubomir Frčkoski. Gospodine Frčkoski, dobro večer i dobrodojdovte v Horizonti. Dobro večer. Вие бевте кандидат на социјалдемократите во последните председателски избори, изгубивте од сегашниот председател Иванов. Како ги оценувате капацитет и кредибилитет на опозицијата да го начне премиерот Груевски? Македонската опозиција долго време беше во хибернација. Незината најниско ниво е 120.000, негде околу 12% гласачкото тело. После председателските избори достигнавме 280.000. Тоа е некој пик кој социјалдемократите го имаат, тоа се нивни гласачи, ги освоивме сите. И од тој период, од 2009 до сега, тие стојат на тоа ниво. Нив им треба 330.000 гласови за победа. Разликата на последните избори, односно предвремени, беше отклонување на гласачкото тело кон опозицијата. Веќе опозицијата, заедно сите, имаат поголем број гласови него владечката коалиција. Кредибилитет Бранка Црвенковскog, потрошениот најдолговечниот македонски политичар. Па ја мислам дека Бранко Црвенковски е повеќе обсесија на Груевски персонална, со која Груевски ја гњави македонската јавност, отколку што е тоа проблем на опозицијата. Овдека се работи за искуство. Македонија поминува тешко искуство. Ние во доцни години, не како сите други држави, малку касно го поминуваме овој етнонационализам во една гротескна антиквизацијска форма. И тој систем, тој режим популистички, друг тип на борба морате со него да водите. И опозицијата едноставно не е научена на тоа. Социјалдемократите сега се учат, прв пат во судир со режимот, да применат и техники на демократија на улица, судир на масовни демонстрации. За нив е тоа тотално ново искуство. Не мора ова власт да ја смениме за да направиме чекор напред. Со нив не можеме да го направиме и тоа неколку пати. Упорно меѓународната јавност го искусува во работа со Груевски. Нема, ги лаже исто како што Милошевиќ во Босна ги лажеше европејците, додека не дојде Шумарот, односно американците, па ситуацијата се помести од место. Дали затвореноста на земјата и невозможноста на комуникацијата на младите генерации со светот дошла на наплата и кога е во прашање се она што се случува во македонската политика и друштво денес? Но ја мислам дека се работи не толку за затвореност, Македонија никогаш не била така затворена, туку се работи за едно искуство со етно-националистички, популистички режим, кој својата политичка храна ја добива од создавањето непријатели, внатре и напред. Ке видите основни линии на политичката мобилизација на режимот на Груевски се грците ни се непријатели, сега и бугарите ги направи непријатели, албанците се перманентен внатрешен непријател со кој треба да бидеме на штрек, меѓународната заедница не мрзи, тоа е вокабулар од 91-а, 2-а, 3-та во Србија под режимот на Милошевиќ, за жал во една поублажена и попровинцијска верзија во Македонија. И тој систем на непријателство, тензичност, практично создава
чувство на ксенофобија и изолираност на Македонија. Нашите евроинтеграции патат, стоиме, бевме прва земја, бевме пред Хрватска, човече, пред 5-6 години. Сега сме апсолутен темен вилает на Јужниот Балкан и одиме заедно со Албанија и Косово, што е страшно назадување за Македонија и тоа е цена што македонците го плаќаат за ова искуство кое ја мислам дека ќе полека му се гледа крајот, ќе заврши белким оваа година. Она што е известна опасност е дека поради овој политички жесток судир, поради овој монструозен инцидент кој се случи, знаете, да влезе полиција во парламент и да изгони со тепање целата опозиција надвор, тоа искуство го нема поминато ни една транзициона земја. Мислам, ни Белорусија го нема тоа поминато. Едно е да се кошкаат и тепаат пратеници внатре во парламентот, што представува еден фолклор од Тајван или, што знам, Украина, но полиција, извршната власт, да влезе во независната законодавна и цела пратеничка група со тепање на тлоци да извади надвор, тоа е скандал кој во историјата на транзицијата ќе биде без некаква гордост прилепен на Македонија. Господине Фрчковски, ви благодарам за овој разговор. Молам.